Почитувани, во рамки на акцијата „Ова е Македонија, Македонија за сите“, денеска заедно со мојот тим сме во посета на Неготинско, поточно во населените места Црвени Брегови, Курија, Пепелиште и населеното место Тремник. Од она што можев да го забележам, особено како млад човек, и она што најмногу ме разочара, а тоа е дека, за жал, Македонија останува земја со села без млади. Тоа за една земја како Македонија, која што изобилува со земјоделски површини, е навистина погубно. Постарите жители на овие места велат дека во иднина ќе нема кој да ја обработува оваа земја. Тука сме да им влееме надеж на луѓето, тука сме да им влееме надеж на младите луѓе дека овие места за многу брзо од сега повеќе нема да бидат заборавени, младите луѓе од ова место нема да бидат заборавени, ќе се нудат перспективи за овие млади луѓе, ќе почне да има инвестиции во овие населени места и заедно јас и жителите на овие места и младите луѓе ќе ги донесеме промените во Република Македонија, кои што се неизбежни и кои што мора да се случат. Ви благодарам.